почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитувани присутни овде. Се наближува 27 април, денот кога сите граѓани на Република Македонија ќе го имаме в раце најмокното демократско орудие за да одлучуваме за иднината на оваа земја, гласачкото ливче. Нема сила, нема институција, нема механизам кој може да го узурпира нашето право на глас. Сами сме зад параванот, сами одлучуваме како сакаме да изгледа државата во која живееме денес и како сакаме да изгледа државата во која ќе живеат нашите деца утре. Новиот, реорганизиран и обединет Социјалдемократски сојуз на Македонија има енергија, идеи и тим да ги поведе токму тие промени. Програмата на СДСМ за подобар и поквалитетен живот е нов лист во пристапот кон решавање на проблемите и ќе донесе еден нов почеток за Македонија. Програмата ја промовираме денеска затоа што откако стана јасно дека предвремени парламентарни избори ќе има, оваа програма на СДСМ ја прилагодивме во изборна програма, со која што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја бара довербата на граѓаните на Република Македонија. Мерките од програмата произлегоа директно од разговорите што ги имавме со луѓето од сите краишта на земјава за нивните конкретни проблеми. Екипата што работеше на програмата за да стаса до решенија на секој проблем што ни беше предочен, вложи огромна позитивна енергија, ентузијазам, љубов, искреност, знаење и посветеност. Избираме дали Република Македонија ќе биде слободно, граѓанско и праведно општество, со еднакви можности за сите и со вистинска пазарна економија, или пак ќе станеме сопственост на неколкумина кои претендираат да контролираат сѐ во државата, институциите, ресурсите и капиталот, вклучително и нашите животи. Тоа го можеме сите заедно. За тоа е потребна искрена коалиција помеѓу сите граѓани на Македонија и оние кои ќе ја добијат довербата да бидат сервис на граѓаните. Програмата на СДСМ предвидува власта да им служи на граѓаните, а не да владее со нив. За оние кои сѐ уште имаат некаква дилема дали може да се победат заканите и уцените на оваа власт, немајте никаква дилема, почитувани граѓани. Можеме заедно сите. Ако вистински сме решени да направиме позитивен пресврт во Македонија, можеме сите тоа да го направиме. 27 април е само најава за промените. Во наредните 4 години Македонија суштински ќе се промени. Најавуваме преку оваа програма нов почеток кон подобро за сите. Со реализацијата на оваа програма, после 4 години, Македонија ќе биде земја на среќни и горди граѓани. Земја во која младите ќе останат овде и ќе градат своја иднина. Македонија ќе биде подобро место за живеење, за разлика од оваа сурова реалност што денес сите ја живееме. Почитувани граѓани, Македонија ќе се промени. Тоа си го должиме самите себе си, како дел од македонската сегашност, тоа им го должиме и на нашите деца, како дел од нашата иднина. Благодарам.